Секс скандалот кој го обелодени ВМРО-ДПМНЕ сѐ уште нема институционална завршница, а министерката за одбрана и претседателот Пендаровски се однесуваат како ништо да не се случило, рекоа денес од ВМРО-ДПМНЕ. На 17 октомври јавно објавивме за секс скандалот кој ја тресе армијата на Република Македонија, во кој се замешани највисоки воени раководители. Немаше никаква реакција на министерот за одбрана и на претседателот на Република Македонија. На седница на пратенички прашања, министерот за одбрана јавно пред Ковачевски и пред пратениците потврди дека знаела за овој случај и дека дала исказ во военото разузнавање. Претседателот Пендаровски, како и секогаш досега, кажа дека не бил информиран и побара информациите кои ги имаме да ги доставиме до надлежните институции. Бидејќи тој е надлежна институција, јавно се понудив лично да дојдам кај институцијата претседател на државата. Досега помина повеќе од месец дена, а од претседателот нема никаков интерес за расчистување на случајот. Според ова, заклучуваат од ВМРО-ДПМНЕ, или станува збор за договор, или за уцени кон Пендаровски. Пендаровски бега од превземање на мерки кон лицата за кои е директно надлежен и нанесува срам на угледот на армијата на Република Македонија, која, за разлика од него, сѐ уште ужива голема доверба кај граѓаните. Ваквиот однос уште еднаш докажува дека највисоките државни позиции ги извршуваат неспособни, уценети и луѓе кои со својот однос и штетат на армијата и на Република Македонија.